Денес се одбележува 107 годишнината од загинувањето на македонскиот револуционер Даме Груев. Основното училиште од Битола, кое го носи неговото име, го одбележува патронот. 23 декември е денот кога загина 1906 година на врвот Петлец, апостолот на македонското револуционерно движење, основачот на ВМРО Дамјан Груев, чие име го носи нашето училиште. Ние посебно му даваме важно и публицитет на овој ден и овој настан, е голем ден за нас и за цела Македонија нормално. Активностите за одбележување на патронот започнаа во петокот. Така да чествувањата започнаа уште од петокот со традиционалното литературно читање, отварање на ликовна изложба и детскиот парламент, сега една новина, во која што децата одбираат на одредена тема и дебатираат на тој парламент. А ова година, во склоп на проектот на УСАИД и владата на Република Македонија, Министерството за образование, мултиетничка интеграција, имаме партнер училиште од основно училиште од Бистрица. Оваа година децата се воведуваат и во светот на предприемништвото. Тоа значи дека издработуваат на часовите разни украсни работи во часове на нова година и разни предмети, истите тие ги продаваат на некој начин. Интересно е тоа што средствата што ги собираат учениците ќе видат стрикно наменети за одржување на училиштето, а нормално и нек дел од средствата ќе видат наменети во оние кабинети кај што има потреба од некој, да речем, зафат, доколку би се собрале толку средства. Соработката околу тие работи, соработката со родителите на високо ниво, учествува и родителите беа вклучени во оваа активност, помагаа тука заедно со наставниците со цел да се исполни денешниот ден како би го направиле побогат, поубав и да му дадеме почит на нашиот патрон. Вработените во училиштето се поклонија пред бистата на Даме Груев во училиштето и положија свежо цвеќе.